Во родна Коцевиот Струмичко моноспитово пун со пиперки, кој ги има засадено на околу 8 декари. Ангажирал работници да ги подготви за да се носат на откуп. Тврди дека последниве денови значително опанал интересот за струмичкиот зеленчук од страна на трговците, заради што паднале и откупните цени. Цената е ниска. Цените се незадоволителни. Бидејќи гледаш работници, веќе ние фамилија не еме, работници плакеме, што не е задоволително. Значи нема за нас кој зна колку шо. Краставицата, ја лежена по гараште на купа, нема кој да откупи. 5 динара е моменталната цена и нема интерес. И дали вие за 5 динара би работиле? Не е поразлична состојбата ниту во Банско. И таму земјоделците реагираа што нема кој да ги праша за нивното производство изложено на главната улица. Кој ги напита? Нема кој да напита. Така ставаме тука. Ако дојде некој, арно, ако не, па арно. Нема трговци? Нема. Дека и гледаш ли некој? Нема никој. Само производителе. Друго нема. Секој ден по цел ден, кажи го. И на крајот ќе не начекат. На поевтина цена ќе не го земат и ќе си одат. Коце смета дека проблем се трговците, кои сами ги диктираат откупните цени без контрола од државни институции, бидејќи последниве години воопшто не се чувствувале ветувањата за нови пазари. Пазарите ги губаме од кој начин, дали не еме способни трговци, или трговците сават маржа многу за нив, па ни бегат самите трговци од нашата држава, што е работата не знаеме. Ние сме само да работиме, должни сме, другото не е нашо. Ние сме да произведеме. А другото останава на државата, на трговците и така натаму. Треба малку да се втари да се става ред во тие трговци. Дали мараш да ми е много голема? Трговците што ги контактиравме тврда дека откупните цени се резултат на понудата и поборувачката, како на домашниот, така и на странските пазари, претежно од поранешна Југославија, но и од источноевропските држави. Убедуваат дека деновиве ке нема значителни осцилации на откупните цени на струмичкиот зеленчук.